За вашето утрешно мени, како предјадење, ви предлагаме да подготвите тортелини ала Ивана. Шампињоните ги сечкаме на листови. Макдоносот ситно го сечкаме. Зовриената вода во тенџере на огањ ја посолуваме. Во водата додаваме масло. Ги ставаме тортелините во тенџерето да се варат. Во тава на огањ со загреано масло пак ги пржиме исечканите шампињони. Во тавата ги додаваме млекото, киселата павлака, исечканиот макдонос и брашното. Правоаголната тава за печење ја попрскуваме со масло. Во тавата нанесуваме половина од тортелините. На покрупната страна од рендето врз тортелините рендаме кашкавал. Потоа со црпалка во тавата нанесуваме половина од сосот со шампињони. Врз сосот ги нанесуваме преостанатите тортелини. Ги преливаме со преостанатиот сос. Врз сосот го рендаме преостанатиот кашкавал. Тавата ја ставаме во рерна. Печеме 30 минути на температура од 180 степени. Ги сечеме тортелините на парчиња. Две парчиња ставаме на чинија за сервирање. Наросуваме оригано. Од едната страна на чинијата украсуваме со два шери домата и гранче макдонос. На другиот крај на чинијата украсуваме со цвет од млад кромит и листови влашец. Тортелините ала Ивана ги наросуваме со рендан пармезан. За подготовка на ова предјадење нам ни беа потребни 60-тина минути.